за привидната сигурност и вечната суштина. Си гради куќа како молец и како чувар си прави колиба. Легнува да спие богат и не станува таков. Отвара очи и не е повеќе тој. Јов, 27 глава, 18 и 19 стих. Човекот постојано тежнее да изгради сигурност во свет што непрестајно се менува. Создава дела што изгледаат стабилни, но често се кревки во својата суштина. Како што молецот прави засолниште лесно подложно на распаѓање, така и тие конструкции најчесто се повеќе привид отколку вистинска основа. Човековата ранливост се крие во погрешниот избор. Кога смислата на постоењето се гради врз минливото, стабилноста е неизвесна и привремена. Вистинската мудрост не лежи во умножувањето на надворешните форми, туку во внатрешното втемелување. Само она што произлегува од длабочината на битието може да ја надмине минливоста. Не како привид, туку како тивка и вистинска трајност. Си гради куќа како молец и како чувар си прави колиба. Легнува да спие богат и не станува таков. Отвара очи и не е повеќе тој. Јов, 27 глава, 18 и 19 стих.